Гостиварското јавно комунално предпријатие има штета од половина месечна бруто плата. Несовесни граѓани украле над 200 капаци од канализационите шахти. Законот за прекршоци против јавниот ред и мир предвидува глоба од 100 до 400 евра за секој кој го невозможува користењето или ги оштетува јавните објекти и инсталации. Ова го вели словото на законот. Во практика, сторителите тешко се откриваат, зашто обично оперираат во вечерните часови, но тоа не ја намалува одговорност на надлежните за санација на местата кои представуваат отворена опасност за граѓаните. Гостиварски комуналец превзема мерки за набавка на нови капаци, зашто ќе издвојат 1.500.000 денари. ЈП Комуналец е запознат со последните случувања што се случува во територија на градот Гостивар со масовни кражби на капаци од шахти и сливници. Се работи за број од прилику околу 200 капаци што се украдени. Со ова несовесните граѓани го доведува во прашање безбедноста на граѓаните на Гостивар и на возилата што се движат по коловозите на градот. Во тек исто така ЈП Комуналец заврши и тендерската постапка за набавка на овие капаци и сливници. Овие капаци и сливници што се стари модели што досега ги произведувале неколку фирми во Македонија. Сега со овој тендер што го објавивме, ќе го решиме и овој проблем со да ги ставиме пак на место овие капаци и сливници. Џафери вели дека ќе побара присуство на пазарна инспекција во откупните центри за железо. Фирмите што вршат откуп на старо железо се обврзани да не ги откупуваат овие елементи, железни елементи. Меѓутоа, ја гледам дека несовесните граѓани ги земат, ги крадат овие и ги продават пак во откупни центри. Ќе се обратиме до надлежните инспекторат за да излезе на лице место да ги утврди кои од овие компании не го почитуваат ова наредба да не се откупуваат овие железни елементи. Забрана за вршење внатрешен промет, откуп и извоз на старо железо, челик, алуминиум, бакар и друго е во сила веќе 2 години. И покрај измените, останува забраната за нелегален откуп од физичко лице, кое нема соодветна дозвола за вршење на оваа дејност.